Општина Карпош интензивно вложува во училиштата, во 10 основни училишта на територија на нашата општина. Дојдени сме овде во основното училиште Димо Хаџидимов да извршиме презентација на 95-те смарт панели кои ги купивме и со тоа што минатата година набавивме 60, значи ние комплетиравме сите паралелки од пето до девето, значи ќе ја обавуваат настава согласно владината програма, согласно обврските законски што ги имаме, значи на најсовремен начин за да ја обавуваат наставата и во исто време купивме 254 компјутери, што значи дека по една компјутерска сала во секое училиште. Со тоа наставата во општина Карпош од пето до девето ќе се одвива по најсовремени светски стандарди. Сега зависи натаму се од умешноста на предавачите, на учителите, на предметните наставници и на ваков начин многу се олеснува работата на предметните наставници, а секако дека учениците се внесуваат уште подлабоко во електронската доба, односно во 21-виот век. Оваа инвестиција, минатата и оваа година, не чини 20 милиона и 500 илјади денари, или сега дадовме 8,5 милиона даваме за смарт панелите и 5,5 милиона денари овој пат дадовме за компјутерите, што значи дека со некои 350 илјади евра практично технички ги опремивме сите училишта.